Настаните во Македонија продолжуваат да се одвиваат во насока на борба помеѓу политичката и правната држава. И тоа е единствената, да кажем, добитна комбинација за власта, да во таа комбинација победи политичката држава наспроти правната држава. Ова што се случи со инсистирањето да се оди на неподготвени избори, за кои на сите им е јасно и дома и во странство дека тие избори не може да бидат фер и демократски, е дел од нешто што е притисок за добивање на темпо, на време, за скратување на можност на правната држава да излезе со своите втемелени наоди. Кога велам правната држава, пред се мислам на специјалниот обвинител, и во таа логика секој изгубен ден за правната држава е ден добиен за политичката држава. Затоа сега, доколку некој се труди да разбере што се случува понатаму, треба помалку да се занимаваме баш со сите фолклорни елементи на политикава и како тоа сега ќе се изведува во рамките на овој проект што Груевски очигледно го има развиено, а повеќе треба се сконцентрираме на тоа што ќе се случува со специјалното јавно обвинителство и со странските реакции, не само домашните, околу тоа што ќе се случува со специјалното јавно обвинителство. Самата јавна обвинителка постави еден рок, кој е средината на март, кога ќе излезе со веројатно голем дел од обвинувањата кои што веќе се подготвува. Но очигледно е дека политичката држава на Груевски се обидува на секој начин да тој рок или го анулира, или го помести, или го успори, или на известен начин го редефинира. И мислам дека во таа смисла тие ќе одат до крај. Крајот би бил, се разбира, картата која се уште ја чуваат во раковата, тоа е уставното негирање на можноста за законско постоење на специјалното обвинителство, но тоа они би го направиле веројатно во крајна варијанта. Во меѓувреме ќе ги направат сите можни обструкции, преку пари, преку луѓе, преку простори, преку временски кратења, преку судски процедури и така натаму, за да на секој начин ја успорат Катица Јанева во нејзината законски доверена задача, да излезе со втемелени обвинувања, и тие веројатно ќе бидат десетици, во кои што несомнено ќе бидат вмешани на многу сериозни, со многу сериозни кривични околности, најголем дел од екипата која што е сега на власт во Македонија. И тоа е таа трка. Ако успее правната држава да се избори за некаква интервенција суштинска во тоа што се случува во Македонија, тоа мислам дека ќе биде уште еден камен врз кој што ќе треба да се застане за да се продолжи борбата за демократија во Македонија. Доколку пак Груевски успее да ја замолчи и да ја потисне улогата на правната држава, тогаш тој со својата пропаганда машинерија несомнено дека ќе превладее во понатамошните случувања во Македонија. Значи изборот е прост. Следете што се случува околу Катица Јанева.